Бугарската компанија Минстрој ќе менаџира со рудниците за олово и цинк Тораница и Злетово. На јавна електронска лицитација владата одлучи дека оваа компанија е најсериозниот концесионер, со најдобра понуда и за околу 10 дена се очекува да биде потпишан и договор. Денеска се сретнавме со претставниците на компанијата Минстрој, која што компанија доби на аукција под концесија на рудниците Тораница и Злетово. И разговаравме детално за нејзините планови, кои се плановите, како ќе се рестартираат двата рудника. Знаете дека во минато имавме сериозни проблеми ко влада со концесионерот што до сега менаџираше со двата рудника, имавме сериозни проблеми околу плаќањето на работниците, сериозни проблеми околу плаќањето на придонесите и на крај тоа недобро менаџирање и недобро работење донесе таа компанија да оди под стечај. И токму поради таа причина ние објавивме тендер за нова концесија и после сите законски процедури владата и комисиите кои што активно работеа решија, значи, концесијата да ја дадат и да ја добие компанијата Минстрој од Република Бугарија. Сопственикот на Минстрој, Николај Валканов, истакна дека тие како компанија веќе имаат искуство со рестартирање на рудници кои сега работат доста профитабилно. Тој посочи дека се запознаени со сите обврски што ќе ги имаат со потпишувањето на договорот, како неисплатените плати на рударите од претходниот концесионер, долгови кон државата, како и инвестирање во самите рудници. Всичко зависи от следващите дни. Се зависи од периодот што следува додека да потпишеме концесија. Откако ќе потпишеме концесија, ние сме подготвени веднаш да стартуваме со работа. Потполно сме подготвени и финансиски и со експерти специјалисти за да стартуваме со производство. Валканов посочи дека е запознаен со состојбата и на двата рудника и според планот ќе се инвестираат над 10 милиони евра.